сега, во овој дел, во делот на кампањата, мојата главна цел е да покажам колку сме ние различни од сето она што постои на политичката сцена. Веќе реков, во Македонија не можете да најдете десно, лево, центар, се е тој некој бленд и микс на политички, мислам дека дури нема ни идеологија. Кај нас има идеологија, некои тоа ќе го наречат идеали, или некои викаат, нели, за само будале гину за идеале, еве ние ако треба и ќе загинеме, што се вели, во битката. Меѓутоа, идејата да го деконструираме оној владеачки дискурс и концепт за општеството, во кој постојано ни велат: нема алтернатива за ова, нема алтернатива за ова. И на крај граѓанинот е пасивизиран и вика: сите се тие исти, сите едното исто на еден или друг начин го преповторуваат, веќе се здодевни, не им веруваме, ветуваат мед и млеко дека ќе тече, а не е така, или одиме утре, задутре во Европска Унија, или НАТО требаше да ни донесе благосостојба. Мојата задача е овде, ја дури себе се дефинирам, не знам колку е скромно или не, ама ја се дефинирам како некој што ја кажува вистината. Значи, без оглед која е цената и како тоа јавноста ќе го прими, јас мислам дека јавноста заслужува нештата да се кажат без ракавици, без обланди, без розеви очила и пакување на нештата. Така што во оваа фаза е тоа, ако јас допрам со кажувањето на вистината, со работите директно такви какви што се, не избегнувајќи како против кандидатите, да, ама под услов и така натаму, мислам дека тоа е вистинскиот начин да бидете автентичен, да зборувате со аргументите на здравиот разум и граѓаните тоа го препознаваат.